Во дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. 49 години трае љубовта помеѓу холандјанецот Пит де Боуер и Охрид. Расте бројот на туристи која посетуваат Македонија. Премиерот Зоран Заев во прва официјална посета на Брисел. Шокантен наслов на Financial Times. Во Охрид се одржува работилница за подобрување на услугите за лицата со попреченост. Покрај ова во дневников избор на вести од светот и спортот, а како што најавивме на почетокот, започнуваме со сторијата на 84-годишниот холандјанец Пит де Боуер, кој повеќе од 49 години трае неговата љубов со Охрид. Уште од далечната 1968 година, кога за прв пат стапнал на Охридско тло, овај холандјанец ја шири приказната за Охрид и неговите убавини. Исто толку години трае и пријателството со Милан Белески, единствениот останат изработувач на опинци во Охрид. Приказната за Охрид и неговите убавини најдобро се шири од оние кои го посетиле и ги искусиле сите негови задоволства. Таков е случајот и со 84-годишниот холандјанец Пит де Боуер, кој за прв пат го посетил Охрид далечната 1968 година и од тогаш континуирано 49 години без оглед на се, доаѓа во Балканскиот Ерусалим. Вели за Охрид прв пат слушнал од книгата на Аден Долард «Сватба на седумте цигани», која била задолжителна литература во Холандија, а гостопримливоста на Охриѓани е главната причина зошто толку многу години доаѓа во нашиот град. За Охрид првпат слушнав од книгата на Аден Долард «Сватбата на седумте цигани». Кога дојдов за првпат, останав воодушевен од неговата убавина, а посебно од љубезноста на неговите жители. Тие се многу пријателски расположени. И ден денес имам голем број пријатели од тука со кои со радост се сеќавам. Тука научив како да резбам, како да ловам риба. Едноставно тоа беше љубов на прв поглед. Освен долгата љубов кон Охрид, 49 години трае и неговото пријателство со Милан Белески, единствениот останат изработувач на опинци во Охрид. Тие секој утро заедно го пијат првото утринско кафе и евоцираат спомени од долгогодишното пријателство. Чичко Милан се сеќава како почнало ова пријателство кое трае и ден денес. Дојде овдека како мучери, како други што идае, ама се запознајме и така. Идаше секоја година. Прво идаше со жената, после идаше и со децата. Идаше по, имаше по, на стан беше во палац, во ова други бе, овде во приватни кучи. Тука, и тоа беше, седеа по две недели, по десетина дена, така и се запознајме. Својата љубов кон Охрид Пит ја пренесол и на неговите 4 деца. Неговата керка Лизбет, која досега 5 пати го има посетен Охрид, вели дека тие ќе продолжат да ја негуваат традицијата воспоставена од нивниот татко. Има уште многу работи што сакаме да ги видиме и што треба да ги направиме. Затоа планираме и следните години да доаѓаме во Охрид. Мораме и нашите пријатели да ги донесеме овде и да им ја покажеме оваа рајска убавина. Така да следната година очекувајте не во поголем број. Во знак на благодарност за охридската гостопримливост и преубавите години поминати во Охрид, Пит направил и мал традиционален рибарски брод од бронза кој го подарил на Охридскиот музеј. Можеби и Охрид треба да размислува на некој начин да му се одолжи на овој влюбеник во Охрид, кој повеќе од половина од својот живот го посветил на промоција на приказната за Охрид. Регионалната О2 телевизија ќе покрени иницијатива општинските власти да му доделат признание за почесен граѓанин на Охрид. Расте бројот на туристи која посетуваат Македонија. Според податоците на Државниот завод за статистика, во април годинава регистрирани се повеќе туристи од истиот месец лани. Најбројни остануваат турските туристи. Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на туристите во април 2017 година изнесува 68.047, а бројот на ноќевањата изнесува 140.081. Бројот на туристите во април 2017 година во однос на април 2016 година е зголемен за 18,4%, а бројот на ноќевањата е зголемен за 18,6%. Бројот на домашните туристи во април 2017 година во
однос на април 2016 година е зголемен за 15,8%, а бројот на странските туристи е зголемен за 19,6%. Бројот на ноќевањата на домашните туристи во април 2017 година во однос на април 2016 година е зголемен за 15%, а бројот на ноќевањата на странските туристи е зголемен за 21,1%. Во периодот јануари-април 2017 година во однос на истиот период од претходната година, бројот на туристите е зголемен за 10,7%, и тоа кај домашните туристи има зголемување за 9,4%, а кај странските има зголемување за 11,4%. Во периодот јануари-април 2017 година, во однос на истиот период од претходната година, бројот на ноќевањата е зголемен за 9,8%, и тоа кај домашните туристи има зголемување за 3,4%, а кај странските има зголемување за 14,6%. Посетувани се езерските места со 25.416 посети, додека на второ место е Скопје со 22.480 посети. Во овој период најбројни се туристите од Турција со 10.446 посети и остварени над 14.000 ноќевања. После нив се туристите од Бугарија, Грција и Србија. Премиерот Зоран Заев е во прва официјална посета на Брисел. Тој оствари средба со претседателот на Европскиот совет Доналд Туск, со високата представничка за заедничка надворешна и безбедносна политика на Европската унија и подпретседател на Европската комисија Федерика Могерини, комесарот за европска соседска политика и преговори за проширување Јоханес Хан, како и со генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг. Председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев придружуван од вице-премиерката и министерка за одбрана Радмила Шекеринска, вице-премиерот за евроинтеграција Бујар Османи и министерот за надворешни работи Никола Димитров во Брисел се сретна со представници на Европската унија и НАТО. На средбата со председателот на Европскиот совет Доналд Туск се разговараше за европските перспективи на Македонија. Новата влада е подготвена да предводи силен и квалитетен реформски процес со цел обновување на препораката за преговорите на Република Македонија со Европската унија до крајот на оваа година, но од голема и поддршката од Европскиот совет за изноѓење решенија со кои што билатералните прашања нема да представуваат долгорочна блокада на процесот на пристапување во Европската унија, рече премиерот Заев. Заев на средбата со високата представничка на Европската унија Могерини нагласи дека првата официјална дипломатска посета што се реализира во Брисел заедно со министрите задолжени за реализација на надворешнополитичките приоритети на Македонија ја покажува одлучноста на владата на Република Македонија за забрзување на евроинтегративниот процес. Во интерес на граѓаните на Македонија иницијативата за нова динамика во евроинтегративниот процес. Нашата цел е до есен да обезбедиме доволен прогрес во клучните реформски области, со што ќе дадеме доволно аргументи на Европската комисија да презентира нов извештај пред земјите членки со обновена препорака за отпочнување на преговорите за членство на Македонија во Европската унија, додаде Заев. Во тек е средбата на Заев и генералниот секретар на НАТО Јан Столтенберг. Македонија ја разгледува можноста да го смени името за да влезе во НАТО. Со ваков шокантен наслов излезе угледниот британски весник Financial Times, цитирајќи навон на изјава на новиот министер за надворешни работи на Република Македонија Никола Димитров. Пова следуваше реакција од Министерството за надворешни работи, пошто насловот беше променет во Македонија ја разгледува можноста за користење на привремената референца за зачленување во НАТО. Шокантен наслов се појави на британски Financial Times. Овој угледен британски весник објави навон на изјава од новиот министер за надворешни работи на Република Македонија Никола Димитров дека Македонија ја разгледува можноста да го смени името за да влезе во НАТО. Поваквиот наслов реагира од Министерството за надворешни работи на Република Македонија до редакцијата на Financial Times да го смени насловот на текстот од интервјуто со министерот за надворешни работи согласно неговата изјава која гласи: Македонија ја разгледува можноста за користење на привремената референца за зачленување во НАТО. Меѓу другото, шефот на македонската дипломатија за Financial Times изјавил дека членството во НАТО би помогнало да се смират состојбите на Балканот и да се намали опасноста од крвопролевање во регионот. Ке ја прашаме Грција како вид на сосед сака, дали сака стабилна, пријателска држава која нуди надеж, демократија и правда. Ако ние бидеме добар сосед на Грција, можеби грчките политички сили ќе сватат дека ни се пружа историска можност, изјавил Димитров за Financial Times.
Times. Поред весникот, владата во Грција смета дека новата македонска влада е покооперативна од владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ и смета дека има надеж за оптимизам, дека може да се разреши спорот, но во исто време Атина предупредува дека нема да и се брза да се постигне било каков договор. Димитров за Financial Times вели дека каков било договор за ново име за Македонија ќе биде ставен на референдум и ќе биде предмет на меѓупартиски договор. Според некои неименувани аналитичари, договорањето на ново име за Македонија може да трае до една година. На многу делови од Балканот има луѓе кои сметаат дека има можност да се сменат постјугословенските договори. Приемот на Македонија во НАТО може да има смирувачки ефект на регионот, изјавил Димитров. Според Financial Times, причината што западните земји станале порешителни во плановите да се прими Македонија во НАТО е што Русија почнала поагресивно да се меша на Балканот пред се со обидот за државен удар во Црна Гора минатата година. Во манастирската црква Свети Атанасий во Лешок беше ослужена света архиерејска литургија на која чино началствуваше архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан. Со тоа се одбележаа 50 години од возобнувањето на автокефалноста на Охридската архиепископија во лицето на Македонската православна црква и 172 години од упокојувањето на игуменот Кирил Печиновиќ. По повод 50 годишниот јубилеј од возобновувањето на автокефалноста на Охридската архиепископија во лицето на Македонската православна црква, како и 10 годишнината од осветувањето на возобновената манастирска црква Свети Атанасий Велики, во Лешочкиот манастир беше одслужена света архиереска литургија на која чино началствуваше неговото блаженство, архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан, во сослужение на митрополитот повардарски господин Агата Ангел, митрополитот брегалнички господин Иларион, митрополитот кумановско-осоговски господин Јосиф и надлежниот митрополит тетовско-гостиварски господин Јосиф и свештенослужители од повеќе епархии на Македонската православна црква. Овој ден го создаде Господ за да се возрадуваме и возвеселиме во него, исполнувајќи се со спасителната и смирена радост и богодоличното торжество. Ако пред само една седмица, на 50-тиот ден од новозаветната Пасха, ги приклонивме колената пред Утешителот и видовме дека во светот засветли благодатта на Царот Небесен, денес нашата вера и нашата надеж се исполнија во уште поголема мера. Денес црквата пред нашите очи ги поставува благоугоханите цветови на светителските градини, благодатните плодови на апостолското семе посејано од сите краишта на Вселената како влог на божественото земјоделие на Духот. Во овој светотаински домострој под новото небо денес се всели и нашата црква, која на торжеството додава уште едно торжество, одбележувајќи еден значаен јубилеј, имено 50 годишнината од возобновувањето на древната автокефалност на Охридската архиепископија. Горчината од двовековната неправда што ни беше нанесена треба да ја ублажиме со сладот од полувековниот процуд што годинава го прославуваме. А причини за радост, слава му на Бога, имаме многу. Живата вера во живиот Бог меѓу нашиот народ расте и се подсилува. Преданието на нашите отци, по чии молитви духовните дарови обилно се излеваат, е живо и действително. Мистичното тело Христово пак и пак се изградува во заедничарите на чашата на бесмртноста. По литургијата беше одслужен помен на гробот на игуменот Кирил Пејчиновиќ по повод 172 години од неговото упокојување. Представници на Руската амбасада во Република Македонија и повеќе здруженија од регионов беа дел од одбележувањето на годишнината од осветувањето на Рускиот крст во Лешок. Овој крст беше поставен во чест на руските монаси од Валамскиот манастир, кои две години престојувале во Лешок. Со пригодна свеченост се одбележа годишнината од поставувањето и осветувањето на Рускиот крст во Лешок. На одбележувањето присуствува и положија цвеќе представници од Руската амбасада во Република Македонија, Здружението за македонско-руско друштво Дружба од Гостивар, Македонско-хрватско друштво од Тетово и Младинска алијанса од Тетово. По повод една годишнината во осветувањето на Рускиот крст и поставувањето со помош на Руската амбасада во Република Македонија, денеска така даваме едно пригодно обележување на таа годишнина во чест на
руските монаси кои што од Валанскиот манастир се тука пребегани фактички во тие времиња и кои што тука живееле и ги продолжиле монашките работи и искуство што ги имале таму како мисија. Мермерниот крст во дворот на Лешочкиот манастир беше поставен во чест на 35-те руски монаси од Валамскиот манастир, кои по октомвриската револуција пребегале во манастирот во Лешок, каде престојувале две години. Од Лешочкиот манастир, руските монаси започнале да одат по другите манастири во Македонија, каде го проповедале христијанството. Проект «Партнерство за подобра бизнис регулатива и информативна сесија на тема даноци и царини» се одржа денеска во Велес. Проектот «Партнерство за подобра бизнис регулатива» е финансиран од УСАИД, а е имплементиран од Стопанската комора на Македонија. Подобро и полесно имплементирање на законите во Република Македонија е целта на денешната информативна сесија на тема даноци и царина. Инфосесиите имаат за цел да ги соберат податоците за најчестите проблеми со кои се соочуваат малите и средни предпријатија, за притоа да ја подобрат комуникацијата со институциите. Станува збор за 4 годишен проект кој што има за главна цел да им помогне на микромалите и средни компании да ја подобрат нивната согласеност со законската регулатива, а од друга страна да им помогне на бизнис организациите во случај коморите кои што се партнери во проектот да го подобрат диалогот кој што го имаат со државните институции, а во насока на подобрување на бизнис регулативата. Даноци и царини, закон за животна средина и закон за работни односи се темите кои се обработуваа на досега одржаните 18 информативни сесии во 10 градови. Прличкова вели дека интересот на компаниите е голем, бидејќи на овој начин ги решаваат нејаснотиите со кои се соочуваат, а со тоа стануваат поконкурентни на пазарот. Тоа што можам да го кажам како заклучок, се заинтересирани да ги следат, значи прописите, имаат одредени нејасноти, прашања, дилеми за тоа како одредена, како да кажеме, одредба се толкува и слично. Ние сме тука, значи имаме ангажирани експерти на сите овие три теми кои што се тука баш токму за таа цел, значи да им помогнат на компаниите да ги решат дилемите кои што ги имаат од една страна, меѓутоа од друга страна да ги идентификуваат клучните проблеми со кои што се соочуваат компаниите, да истите ги приточат во соодветни предлози кои што потоа ние на ниво на проект во име на сите три комори би ги доставиле до државните институции, а во насока на, да речеме, подобрување на одредени законски решенија, унапредување на регулативата и проектот партнерство за подобра бизнис регулатива е финансиран од УСАИД, а е имплементиран од Стопанска комора на Македонија, Стопанска комора на Северозападна Македонија и МАСИД. Во рамки на програмата за развој на Обединетите нации UNDP со поддршка на Швајцарската агенција за развој и соработка, во Охрид се одржува работилница за подобрување на услугите за лицата со попреченост. На свеченото отворање се обрати министерот за локална самоуправа Сухел Фазлив, постојаниот координатор на Обединетите нации и постојан представник на UNDP Луиза Винтон, како и заменикот раководител на мисијата во амбасадата на Швајцарија Стефан Томагијан. Детектирање на нови можности и сервиси што ќе им помогнат на лицата со попреченост да живеат понезависен и поквалитетен живот во заедницата. Во согласно со Конвенцијата на Обединетите нации за правата на лицата со попреченост преку размена на искуства и практики помеѓу меѓународните и националните експерти е целта на работилницата во рамките на програмата за развој на Обединетите нации, а со поддршка на Швајцарската агенција за развој и соработка. Постојаниот координатор на Обединетите нации и постојан представник на UNDP Луиза Витон истакна дека регионално сите држави и треба да направат повеќе во поглед на подобрување на условите за живот на лицата со попреченост. Сите може да направат и треба да направат нешто повеќе. Сите се соочени со одредени потешкоти, со предрасуди, со стигма. Сите одат од предпоставка дека тие не можат да направат нешто што е погрешно и затоа треба да им се даде можност. Како што ќе видите денеска, повеќе примери од Австрија, од Хрватска, од Бугарија, но исто така и од скандинавските земји, како што се Финска, Шведска, Норвешка, каде што секако се вложува многу повеќе и ќе треба да се искористат овие примери понатаму. Министерот за локална самоуправа Сухел Фазлиу истакна дека Министерството во наредниот период ќе се залага за поголема финансиска независност и одржливост на обштините со цел тие посамостојно да одговорат на потребите на своите граѓани.
Свесен сум колку е важна поддршката од институциите и од заедницата за да можат овие храбри луѓе да се чувствуваат уште подобро. Ја поздравувам посветеноста на граѓанските организации кои што вредно работат и ќе бидат вистински партнери на владата и на локалните власти во решавањето на прашањата важни за интегрирање на сите граѓани во општеството. Потребна е поголема свесност за нивните потреби која ќе ја постигнеме само со нивно вклучување во сите јавни сфери на живеење. Маријана Јанковиќ, експерт на Европската унија од Хрватска за деинституционализација, говорејќи за практиките кои веќе се спроводуваат во Хрватска, ги нагласа системите за поддршка и сервисот за вработување со поддршка, како и персоналната асистенција. 1153 лица. 1153 лица се корисници на личната асистенција во Хрватска. Личната асистенција е сосема нова услуга која развиваме преку проектот и со оглед на тоа дека постои голем интерес за воведување на истата, набрзо ќе биде достапна и за корисниците во Македонија. Инаку повеќе од 100 луѓе се дел од работилницата за подобрување на услугите на лицата со попреченост, кои има можност да ја видат и тематската изложба на плакати изработени од 30 на млади луѓе од целиот свет. Со задоволство сакам да ве информирам дека по детална проверка од страна на мојот тим во врска со случајот со малиот Васко и неговото семејство, донесовме одлука дека Меѓународниот сојуз ќе постапи согласно правилата на делување за оваа категорија на граѓани опишани во статусот и Васко заедно со неговото семејство ќе добие целосно згрижување и заштита. Изјави Бојан Јовановски, претседател на Меѓународниот сојуз за цивилно општество и социјално загрозени категории граѓани. Стигнува помошта за семејството Тасеви од Струмица. Меѓународниот сојуз за цивилно општество и социјално загрозени граѓани од Скопје и новоизбраниот претседател Бојан Јовановски својата прва одлука ја донесоа за помош на ова семејство чија судбина ја актуализираше телеканал А1. Користењето на помошта зависи од вклучувањето на малолетните деца во воспитно-образовниот процес, рече Јовановски, кој го посети семејството заедно со ВД градоначалникот Костадин Костадинов и представници на локалната власт. Прво да утврдиме вистински фактичката состојба, по утврдената фактичка состојба ќе преминеме кон мерки кои што се пропишани во статутот на Меѓународниот сојуз, финансиска, материјална помош на семејството, ќе утврдиме состојбата во куќата каква е, реновирање на куќата целосно и обавезително пристапување кон образовен систем на сите малолетни членови. Психолошко советување на родителите, поради тоа што мојата информација е дека имаат некакви проблематични искуства службите досега со нив, но тоа не значи дека ние треба да ги оставиме тие луѓе кои се на маргините, да ги оставиме да бидат на маргините. Предходно Јовановски ја посети Обштина Струмеца, каде што подготвуваат основа за подпишување меморандум за генерална соработка. ВД градоначалникот Костадинов истакна дека и Обштината и Сојузот споделуваат европски вредности. Не можеме да го занемариме фактот дека Обштина Струмица преку своето функционирање представува европски ориентирана обштина. А мораме да спомнеме дека Меѓународниот сојуз делува согласно сите стандарди на Европската унија. Од таа причина и во разговорот со господинот Јовановски наидавме на разбирање и на ист јазик на скоро сите точки. Искрено морам да кажам дека моја цел и целта на господинот Јовановски е да гледаме што повеќе на смејани лица и да пружиме рака и помош на оние на кои што има најпотребно. Јас се надевам дека оваа наша денешна средба ќе биде основа за долга и плодна соработка меѓу Општина Струмица и Меѓународниот сојуз за цивилно општество и социјално загрозени категории. Откако минатата недела телеканал А1 го објави случајот, се зголемува помошта која доаѓа од разни добронамерници. Васко е познат на струмичани кои често го гледаа како питачи, а го имаше оставено и образовниот процес. Неколку организации се вклучија во советување и други видови форми на помош за семејството. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Денеска во Охрид, регионов и Македонија преовладува сончево време со мала до умерена облачност и со слаб северен ветер. Минималната температура се движеше од 8 до 15 степени, а максималната од 23 до 30 степени. И утре ќе се задржи стабилно и топло време.
Во среда попладне повторно ќе биде нестабилно со пороен дожд и грмежи, локално и со поинтензивни процеси. Подолгорочната прогноза на метеоролозите е дека до крајот на летово ќе имаме температури малку пониски од просекот и по време на дестабилизација. До крајот на јуни според нив ќе имаме променливо време. Слична ќе биде и наредната недела, а најтопло време не очекува кон крајот на јуни, кога цела една седмица нема да видиме дожд. Во јули долгорочните прогнози најавуваат температури пониски од просечните. Нестабилно време се очекува и во втората половина од јули, проследено со температури околу 30 степени, кои натаму ќе бидат по просечните 33 до 34 степени за овој период од годината. И во август температурите ќе бидат нешто пониски од просекот, но она што го најавува долгорочните прогнози е дека нема да има врнежи од дожд, барем не до крајот на месецот. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.